Македонската ракометна репрезентација денеска го стартува Европското првенство во Хрватска. Македонија за прв пат на Европско првенство настапи во 1998, а таму не немаше следните 14 години, кога во 2012 настапивме во Србија и го заседовме високото петто место. На Европското во Данска завршивме 10-ти, а во Полска пред 2 години се пласиравме на 11-тата позиција. Македонија го има големиот Кире Лазаров, кој титулата најдобар стрелец ја заработи во Србија со 61 гол, а во Србија го соборивме и рекордот на најмногу постигнати голови на еден надпревар, серија од три последователни победи и највисок триумф на европските првенства, оној против Чешка со 27-21. Каков пласман ќе обезбедат црвено-жолтите сега, останува да видиме.